сопругата на шефот на кабинет на Изет Меджити, кој што фино лепо си добила 18.000 евра од агенцијата за филм. 18.000 евра кои што ги добила Јехона Ајдини, сопруга на Халил Лумјани, шефот на кабинет на вицепремиерот Изет Меджити. Останувало збор за млада режисерка без професионално искуство, чиј единствен проект е студентски краток филм. Значи, она да добие пари морале да гласаат на борд некој. Тој борд има гарант луѓе на Мицко. Што значи луѓе на Мицко имаат гласано за ова. Некои работи треба да ги деконструираме. Не ги добила она од небо парите. Државните институции донеле одлука ова да го направат, у кој што главен збор го имаат луѓе на Мицко. Молим лепо, нека кажат дека не е така. Ова е веројатно само еден мал пример за тоа как, каде одат парите на македонските даночни обврзници, на македонските граѓани. Над милион евра годишен буџет. Буџет, да. Па види го, проверете го ланскиот буџет и овој. Ќе видите дека е... Мислам... Делот на ВСМРО се дава на оние перење на мозок, што им се лојални пејачи и лојални сниматели, режисери, уметници. Значи, целата култура е инструментализирана. А делот што припаѓа на овие Беса, Влен, како ги викаш, се дава на вакви непознати и најверојатно не ни завршуваат за култура. Дел нешто ќе сними она 15 минути нешто. Така е. Треба да се именува точно. Ова не е неквалитет. Ова е партиско подземје, корупција и криминал. Ова е тоа.